СИО е инструмент во рацете на СДС за притисок врз ВМРО-ДПМНЕ. Целта на постоење на СИО е креирање на материјал за оцрнување на ВМРО од страна на медиумите под контрола на СДС. Сите отворени случаи од СИО како Таргет, Тврдина, 300, Титаник, Траекторија, Тенк, ТНТ, Транспортер, Тендери и останатите се во целост политички конструкции кои немаат врска со правото. Обвиненијата по истите се без никакви докази, крајно неаргументирани, со намера да се врши политички прогон на ВМРО-ДПМНЕ, инспириран од СДС. Пресконференциите на СИО беа идентични со партиските пресови на Зоран Заев, чиј наратив во целост го превзедоа. Не може да има докази затоа што нема криминал. Се е една голема конструкција и политичка хајка. Од спектакуларните најави и обвинувања за криминал тешки милијарди евра, остана едно големо ништо. Ниту еден од лицата кои се политичка цел на СИО не направил ниту денар против правна имотна корист. Тие се цел на Заев и СИО само затоа што, реализирајќи проекти од полза на граѓаните, наводно имале политичка корист. Ова не е право и правда, ниту има било каква допирна точка со правото и правдата. Ова е политика. СИО е обична политичка алатка со ограничен рок на траење. СИО и сите субјекти во државата треба да знаат дека правораздавање во Република Македонија се врши согласно устав и закон, во правична и законска постапка. Секое постапување кое е во спротивност со овие стандарди, значи кривично дело, за кое се одговара согласно закон и од тоа не може да избега никој, иако тоа од денешен агол да му изгледа далечно или недостижно.